Млади техничари и природници во 21 дисциплина, подредени во групи, денес се натпреваруваа на регионално ниво во просториите на Основното општинско училиште Гоце Делчев Кавадарци, во организација на Сојузот на млади техничари и природници на Република Македонија и Народна техника на општина Кавадарци. Денес се одржува 20-ти јубилеен натпревар на млади техничари и природници, општини Кавадарци и Росоман. Присутни се околу 70 ученици. Натпреварот се одржува во 23 дисциплини. Имаме претставници од сите дисциплини, од сите училишта во нашата општина и од Росоман. И задоволство ми е дека ни излегоа во пресрет во Општинското основно училиште Гоце Делчев, директорката Весна Крстева, да можеме да го одржиме овој натпревар во нивното училиште. Сите победници по дисциплини на овој натпревар ќе ја направат регионалната екипа, која после две недели ќе учествува во Велес на републичкиот натпревар на млади техничари и природници. Се надевам дека сѐ ќе биде во ред, дека сите ќе бидат задоволни, за жал само еден може да победи. Натпреварувачите ги поздрави и директорката на училиштето Весна Крстева. Таа им посака среќа, успех и им долови дека важно е да се натпреваруваат и важно е нивното знаење.